тие си се обврзале дека ќе го сменат уставот. Е, како ќе го смените ако немате 80 пратеници плюс Балентер? Бидејќи преамбула се менува се. И како ќе го смените? И еве го, член 131 од уставот. Значи, тие наопаку ја имат превртено работата. Значи, не можете вие експертски групи ни формира. Какви се бре тие експертски групи? Си има процедура пропишана со устав, како се менува устав. Прво треба да имате овластен предлагач. После предлогот, што вика Уставен суд? Одлука за пристапување кон измена на устав. Уставот во член 137 вика одлука за пристапување се носи со двот... Значи, самиот процес да стартува, ви треба две третини. И како се? И видите што вика. И тек трета фаза е нацрт на измена на устав, значи амандмани, бидејќи кај на устав се менува со амандмани само. И сега, они ги рипаат двете фази, идат на трета фаза, ќе прават нацрти и што ќе прават тогаш? Ќе дојде тука предлогот и ќе заглави на втора фаза.